Деновиве се отвори ловната сезона на парламентарни гласови кои што ќе ја одредат судбината на СЈО. Нашиот репортер е на местото на еден Така, студио, се наоѓаме во Комшиик кај еден од пребеганите пратеници, каде во обид да се обезбеди двотретинско мнозинство за новиот закон на СЈО, двете најголеми политички партии се обидуваат да фатат капиталисти. Капиталци. Добро и тие. А како мислите дека треба да се одвива ловот? Мене, ако ме прашуваш, ова е многу битен лов за нашата држава. Со него планираме да се спротивставиме против мрачните сили кои што се сплотија против нас и да влеземе во една нова авантура. Видите, за убаво општество. Општество. И општество де? Општество. И општество де? Општество. Општество. Добро, терај даље. И? Што да терам даље? Кажи што ти беше мислата. У едно општество мора да се почитува лово како спорт. Това е, како да ти кажам, не само што е традиционален спорт, него благороден. Преку него се се чисти, целата природа, циклусот на природата се чисти. Да, само јас за мамките ве прашувам, нели, што ги користите. Е, па, видете, ние користиме веќе добро позната мамка, лојалност кон лидерот. Ние ги користиме сите демократски мамки што ги имаме. На пример? Како се фаќа крапче? Дојдеш, ќе го накрмиш прво, ќе нафрламе што се демократски тендери, он ќе почне да гризе и после една ќе му фрлиме демократска амнестија и ќе се фане. Чекај, ли ги амнестиравте веќе? И са, што има тоа веза дека ги амнестиравме? Е, ако не ќе со тај арсенал, па ќе го искараме тај тајни арсенал, што е телешка седачка у Елеба и да видиш дали нема да се фане. Ајде, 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 ајде. Ајде, ајде, ајде. А, tego, tego. Си знае оно дека ќе си грабне, си знае. Tego полецка, бе, а не само вчера, бе. Еп! Фати се! Ту, бе! Ти се! Дај, бе! Фана се, бе! Да, таа мрежата што е со патни трошоци да го ставиме, ќе избега, ќе се откаче. Дај, бе, не ме гледај. Абе, да, мрежата та. Држи стапа. Држи ова, мора со раце да се фане, оти вакви не се пропуштат. Ако закачаме седум вакви, после тоа ќе си лапаме закон. Како што може да видите, драги гледачи, на нашите политичари важно им е само да загризат телешка фотеља. Абе, ела ваму да го искараме тоа, остави тај микрофон.